Драги мои, добра ви вечер. Добре дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова можност за вас да станете добитник на нашата седумка. Вечерва премијата на Лото 7 навистина ви носи одлична сума, вредна над 16 милиони 600 илјади денари. И пред да ги извлечеме среќните броеви, ајде да ги поздравиме овие три прекрасни дами кои што се со мене во нашето среќно студио. Добро вечер за вас. Госпоѓа Елена Стемановска-Тортевска е вечерва претседател. Елена, дали е сѐ во најдобар ред? Така, сѐ е подготвено, може да го започнеме и ова наше излегување. Така, можеме да започнеме. Одиме со џингл, веднаш потоа да ги извлечеме среќните лото броеви. Да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а вечерашното коло ни носи уплата од 3 милиони 177 илјади 780 денари. Има одиграно 105 926 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 588 илјади 890 денари. И фондот за седумка, како што споменав на самата најава, над 16 милиони 600 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата може да паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа, да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви, што ќе ни донесат истите. Започнуваме. Уште еднаш, играчи, среќно! Го извлековме и првиот број, тоа е бројот 19. Заокружете го бројот 19. Одиме понатаму, на ред е следниот број. Вториот број е бројот 21. Го извлековме бројот 21. 19 и 21. Продолжуваме со извлекувањето на третиот број. Заокружете го бројот 29. Го извлековме бројот 29. 19, 21, 29. На ред е четвртиот број. Запишете го бројот 14. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 103 четворки. На ред е следниот број. Црвено топче. Дупла сума. Ете, четворките веднаш се 600 денари. Ќе видиме колку ќе изнесуваат останатите добивки. Црвеното топче ни носи двојна радост. Тоа добро го знаете. И навистина секогаш не изненадува во текот на извлекувањето. Често не изненадува. Следниот број е бројот 33. Го извлековме бројот 33, да видиме што ни носи овој број. Шест петки, сега за сега многу добивки со четири погодоци. Така, имаме и дупли суми од категоријата со пет погодоци. На ред е следниот број, а следниот број е бројот 8. Заокружете го бројот 8. Овој број ни донесе 50 петки, многу добивки со четири погодоци. Сѐ уште немаме шестка. Ова е последниот број, тоа е број 36, и да видиме каква промена ќе направи овој број. Овој број ни донесе две шестки и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 19, 21, 29, 14, црвено топче, 33, 8 и бројот 36. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака. Најпрво запишете црвено топче, па потоа 8, 14, 19, 21, 29, 33 и бројот 36. Можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Извештајот за вечерашното четврто коло ни покажува дека имаме две шестки со вредност од 331 047 денари. Со пет погодоци имаме 95 добивки со вредност од 4646 денари и со четири погодоци имаме 1618 добивки со вредност од 600 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 16 милиони 900 илјади денари. Честитки од мене, од целиот тим на Канал 5 телевизија, Државна лотарија, се разбира, до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. Две шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Имавме дупли суми на добивки со оглед на тоа што го извлековме црвеното топче, што значи имавме дупли четворки, дупли петки и дупли шестки. Оние кои што нема многу среќа, ќе им посакам повеќе во некое наше следно коло. Во секој случај, нели, потребно е да ја предизвикувате среќата постојано, да бидете постојано во игра, затоа што не се знае кога ќе биде вашиот среќен ден. Е, сега, пред да продолжиме со втората игра, Џокер, ќе ве прошетаме малку до Битола, до среќното продажно место Димпо, да ја проследите анкетата, зошто велам дека е среќно. Значи, ова продажно место навистина досега има донесено многу добивки од Инстант лотаријата, а токму таму е купен добитниот лоз Доме сладок доме со премија стан во Скопје. Да го проследиме прилогот. Долгогодишна е соработката на продажното место Димпо во Нова Битола со Државна лотарија. Ова е место каде има многу среќа. Ова ни е веќе 12-та година соработка со Државна лотарија. Две години помалку од соработката и тој е редовен играч. Често, секое коло. Да? Да, да, секое коло. Имам 20 комбинации кои ги играм секое коло. Веќе добри 10 години. Прашавме зошто дел од играчите велат дека секогаш ги играат истите броеви. Најчесто се врзани за некои датуми, за некои среќни броеви што си ги чуваат. Тие се врзани најчесто со роден ден и со некои среќни моменти и играат најчесто тие датуми. Очекуваат дека ако ја сменат комбинацијата, дека можеби баш тогаш ќе паднат нивните броеви и си стојат за своето. А кој е лозот кој најмногу се купува? Островот на скриено богатство, а во главно се продаваат сите грепки. Сега и новата грепка е на располагање на оние кои сакаат да се возат. Има автомобил. Државна лотарија го пласираше новиот Инстант лоз Титаниум со примамлива понуда од два вида возила, седум возила Ford Focus и седум возила Ford Kuga од серијата Титаниум. Ете, поздрав до битолчани, поздрав до ова продажно наше место Димпо, до сите вработени, се разбира, до сопственикот, затоа што навистина, ете, кога сме имале нон-стоп некои промоции во Битола, убаво сме си поминувале со оглед на тоа што битолчани навистина играат игри на среќа и не само што играат, туку имаат и среќа во играњето. Па не заборавајте и вие да си го пронајдете својот среќен Инстант лоз во најблиското продажно место на Државна лотарија. Вклучете се во Инстант лотаријата, можете да си освоите стан во Скопје. Значи, едниот стан веќе го доделивме, но во игра остануваат уште четири стана, така што пронајдете го својот среќен Инстант лоз Доме сладок доме. Се разбира, тука се и оние останати Инстант лозови од палетата на Инстант лотаријата на Државна лотарија. Е, сега, доколку сте се вклучиле во нашата втора игра Џокер, бидете внимателни, затоа што веднаш после краткиот џингл започнуваме и со извлекувањето на среќните Џокер броеви. За почеток да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното коло изнесува 479 820 денари. Фондот на добивки е 239 910 денари и премијата на Џокерот вечерва е 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Извлекувањето може да започне, топчињата може да паднат во секој миг. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Ова се броевите. Ајде, за почеток запишете нула. Па потоа запишете го бројот седум. Па бројот два. Следниот број е бројот седум. Претпоследниот е бројот три. И последниот број е бројот пет. Ова е комбинацијата. 072 735. 072 735. За кратко ќе го имаме неофицијалниот извештај, па да видиме што ни донесоа овие броеви. Не сме лоши, Имаме една петка вредна 31.902 денари. Со четири погодоци имаме две добивки со вредност од 15.951 денар. Со три погодоци имаме 33 добивки со вредност од 967 денари. Со два погодока имаме 298 добивки со вредност од 107 денари и со еден погодок имаме 2680 добивки со утешна вредност од 30 денари. И во следното коло знаете дека играте за 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка, а на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Ова наше вечерашно лото издание ни донесе црвено топче, ни донесе двојна радост, дупли суми на добивки од категоријата со 4, 5 и 6 погодоци. Седумката останува да ја чекаме во некоја следна прилика. Не заборавајте дека нашата премија се зголемува од коло во коло, а веќе во следното ве очекува седумка вредна над 16 милиони 990 илјади денари. И се разбира, Џокер премија во вредност од 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5 телевизија. Довидување.